Најавеното учество во собраниската расправа за уставните измени на опозицијата е добар чекор, смета Маргарита Цаца Николовска, бидејќи ќе ги извади на површина аргументите на опозицијската ВМРО-ДПМНЕ, која преку факти и докази ќе треба да објасни зошто се противи на измените. Една таква квалитетна и плодна дебата во парламентот, според очекувањата на Николовска, може да влијае и врз конечниот исход на иницијативата. Поранешната судијка во Страсбург, која ја предводеше работната група за уставните измени, очекува при гласањето кај секој пратеник да надвладее разумот и одговорноста. Досегашните нивни искажувања дека станува збор само за некаков притисок од страна на Бугарија е недоволен за да се прифати негативниот пристап кон уставните промени. Јас се надевам дека во дискусијата ќе се развие квалитетна дебата каде што ќе се презентират релевантни факти, а не само одредени констатации без презентирање на соодветни докази за тоа што се тврди, поддржани секако со аргументи. Предлогот за пристапување кон измени на уставот кој задутре за прв пат ќе се најде пред пратениците, истиот кој го изготви работната група и нема претрпено никакви измени, вели Николовска. Таа ги отфрла и обвинувањата на Мицкоски дека предлогот не е во согласност со преговарачката рамка и дека ги загрозува позициите на Македонија. Ако стои дека станува збор за држава во која што живеат македонци и другите делови од народот, вклучувајќи и дел од бугарскиот народ, значи станува збор за два народа и во никој случај не е загрозен идентитетот на едниот или другиот. Двата народи, едниот е македонскиот народ без дел од народи, значи вредноста и она што е конститутивноста на македонскиот народ е многу јасно презентирана и укажана и нема со што додавање на други народи, вклучувајќи и бугарските, дел од бугарскиот народ, да го загрози идентитетот на македонскиот народ и јазикот македонски. Освен измените во преамбулата, каде во делот на народите се додаваат 6 народи, меѓу кои бугарскиот, со измените на уставот се предвидува истите да бидат додадени и во членот кој се однесува на грижа за диаспората, како и во членот за комитетот за односи меѓу заедниците, кои ако поминат измените, наместо сегашните 19, ќе број 43 члена. Со цел како што стои во образложението, да се задржи паритетот по 16 члена, ќе бидат македонци и албанци и по еден од другите делови на народи, ако некој од нив не се представи во собранието, се избираат по предлог на Народниот правобранител.